Смртта на Мемет Камбер и на Тони Сали, двајца неформални жители на општина Шуто-Оризари, уште еднаш ја покажа на виделина неажурираноста на македонските институции во решавање на проблемот на ромската заедница за добивање на документација на државјанство. И покрај тоа што навидум овој проблем со години се решава преку одредени ромски организации, нивниот број наместо да опаѓа се повеќе се зголемува. Државниот систем како да не ја научи лекцијата на изгубениот живот, по примерот на Тони Сали и сега со примерот на прерано изгубениот живот на Мемет Камбер. Тони Сали, иако беше роден во Скопската државна болница со двајца живи биолошки родители, со кои се исполнува правото да биде запишан во матичната книга на родени со матичен број, тоа не било сторено. Ваквите непропорционални слабости на државниот апарат ги погодуваат ранливите категории на граѓани, особено оние кои се правно невидливи. Предходната министерка на Министерството за труд и социјала Мила Царевска по добивањето на мандатот од владата на Зоран Заев во 2009 година го посети ромскиот едукативен центар Амбрела во Шуто-Оризари, која води сегашната пратеничка, представник на ромската заедница во македонскиот парламент Јатифа Шиковска, дала ветување за решавање на проблемот со невендитираните лица преку предлог закон. Го решаваме долгогодишниот проблем на лицата неевидентирани во матична книга на родени, познати како фантоми. Овие луѓе премногу долго живееа на маргините на нашето општество. Со новиот предлог закон кој го утврдивме на влада им овозможуваме да ги остварат своите основни права. Право на здравствена и социјална заштита и редовен работен однос, а децата ќе можат да се вклучат во образованиот процес. Јатифа Шиковска од Амбрела изрази задоволство за донесеното законско решение, со кој конечно овие лица ќе добијат одредени социјални права и услуги. Ваквиот процес ќе биде трајно решение во наредниот период и ќе биде убрзан. Ова се реализира со заедничка соработка со граѓанските организации и институциите без кои не би можеле да им помогнеме на овие луѓе. Од 700 лица, за жал, повеќето се деца. Нашата надеж и очекувања во име на овие лица се тие час поскоро да ги добијат социјалните бенефиции и да се реши овој проблем. Речено неостварено, само 2 години по нивното ветување падна првата жртва на системот Тони Сали, за да по 2 години по смртта на Сали падна и втората жртва Камбер Мемет, кои никогаш не биле регистрирани во матичната книга на родените, но затоа сега официјално се запишани како починати лица. Очигледно е дека таквите навидум проекти од одредени ромски организации преку поддршка на Министерството за труд и социјала кои работеле на решавање на овој проблем немале услужна ориентација. Овие две млади лица полни со живот, не можеа да си ги остварат најосновните права заради занемарување и замрсената бирократска процедура на системот. Смртта на овие двајца млади лица индицира дека државниот систем нема научено на грешките кои произлегуваат од немањето на политичка волја овој проблем да биде решен. Иако поминаа речиси 2 недели од смртта на Мемет, неговото тело се уште не е погребано поради тоа што нема лична карта ниту државјанство. Па поради тоа се чека да се направи ДНК анализа на неговите родители за да се докаже неговиот идентитет. Во Македонија се регистрирани повеќе од 1000 лица, кои не се евидентирани во матичната книга на родените, од кои исто така еден дел од нив не можат да извадат лична карта. Проблемот според правниците е спорниот закон на живење од точка 2, кој бара лицето кој ќе предаде барање за издавање на лична карта, мора да има постојано место на живење, односно да има тој или некој од неговите блиски стан, куќа, без разлика дали е во нивна сопственост или пак е под наем. Иако беше ветувано уште од 2019 година дека ќе се направат измени на овој закон, се поисвесно е дека се нема слух ниту за промена, ниту за пронаѓање на алтернативи. Згаснаа 2 млади животи, како и во првиот случај со Сали, така и со вториот случај со Мемет, никој во државата нема да сноси одговорност, па ниту и организациите кои работат на намалување на бројот на неинвидентирани, односно лица фантоми. Треба да се знае дека човековите права се над уставните закони, но очигледно е дека тоа во македонскиот систем не важи. Смртта на двајцата млади е огромен удар врз македонската администрација. Ако си невидливо,
Наштика джавка доктори кога си умне ствари. Ако си умне видео, ка нашаму чали.